Почитувани сограѓани, во текот на вчерашниот ден, СДС на нивниот официјален Facebook профил објавија дел од проектите од програмата на кандидатот за градоначалник Митко Јанчев, кои се планирани да се финансираат од буџетот на Владата на Република Македонија. Во текстот потенцирано беше како градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ ќе успее да ги реализира проектите во соработка со Владата на Република Македонија, која е предводена од друга партија, во случајов СДС. Уште еднаш потенцираме дека имаме исклучително познавање на државните фондови кои се достапни за општините, што не е во случај со другата страна. Дали нивното мото „Живот за сите“ значи живот само за оние кои ги поддржуваат политиките на СДС и дали тоа значи дека нивниот кандидат ќе биде градоначалник само за нивните сопартици? Со ваквите изјави им се дава јасна слика на граѓаните дека на 15-ти треба да го дадат својот глас за Митко Јанчев, човекот кој нема да ги дели Кавадарчани по партиски и по било кој друг основ.